Протестираме првично затоа што сакаме да останеме да живееме тука. Ама сакаме да останеме да живееме тука и да ни е безбедно дома. Сметаме дека треба да се разграничи конечно активното политизирање и партизирање кое што ни се наметнува од системот и да прекинеме да ја романтизираме улогата на жртва исто така која што ни ја негува системот. Така што главно протестираме за да нема веќе жртви и да ни биде безбедно и сигурно дома. Па имаме барања, нели, во однос на одговорност, безбедност и транспарентност. Значи, очекуваме одговорност од сите кои што се поврзани со трагедијата во Кочани, но не само од оние кои што се поврзани со трагедијата од Кочани, туку и од сите претходни трагедии, односно треба да одговараат и транспарентно да се изнесат пред јавноста сите оние кои што биле поврзани со трагедиите до сега. Која е следна неформална граѓанска иницијатива, значи ние не сме поврзани со ниедна политичка партија и поради тоа и го нагласив моментот дека е многу битно да се разграничи партизирање од политизирање. Ова се активни граѓани кои што учествуваат во политиката. Политиката е дел од јавното, а јавното не засега сите нас, така. Така што очекуваме од тој момент прво да се разграничи, а граѓанската иницијатива која следна сочинуваат група граѓани од различна возраст, нели, со различен род и од различна средина, односно со различна стручност доаѓаме тука и сите придонесуваме колку што можеме и знаеме за конечно да мрднат, нели, работите во овој систем наш.